за образци за лични документи. Моментално истото е во надлежност на внатрешна контрола и колегите од внатрешна контрола преземаат соодветни постапки за утврдување на законско или незаконско работење во постапката. Она за што сакам дополнително да ве информирам, тоа е кога уште еден проблем со кој се соочив кога дојдов министер, тоа беше недостаток, сигурно сте информирани од граѓаните, на образци за лични документи. Значи, имаше недостаток на лични карти, при што од 26 декември негде до кај 16, 17 јануари се чекаше за издавање на лични карти. Имаше недостаток на возачки дозволи. Значи, сѐ уште не е пристигната новата пратка на возачки дозволи, треба да пристигне кон крајот на овој месец, заради тоа и се кочи тука кај возачките дозволи. И има недостаток на пасоши, образец А, тип А. Јас веднаш бев алармиран за овој проблем и ги преземав сите неопходни дејствија со цел за надминување на овој проблем, со тоа што веднаш испратив писмо до претседателот на германската компанија која што, Веридос, која што е надлежна за дистрибуција и производство на овие лични документи, до Министерство за внатрешни работи. И ги алармирав службите во Министерство за внатрешни работи, пишувавме ургенции, ја алармирав и меѓународната заедница, при што веќе се стигнати образци за лични карти. Ги очекуваме образците за возачки дозволи, а за патни исправи има образци негде до кај средина на февруари. Согласно планот на Министерство за внатрешни работи и тоа лоша анализа која што била направена, патните исправи треба да стигнат дури крајот на март. Сега ќе правиме дополнителни напори да се надмине и овој проблем. Значи, во тие анализи не е предвидено дека во овој период ќе имаме зголемена побарувачка на лични документи од неколку причини. Како прво, ние имаме избори. Значи, изборите се нешто што се знаеше уште од претходно. Втора работа е истекот на 10 години, тие од 2019 истекуваат документите, и трета работа е што за издавање на лекови, нели, владата донесе регулатива кај што не може лек да добиете без идентификација со личен документ. Па и од тие причини имаме зголемено побарување на лични документи. И ја ви кажав, значи, работиме во случајот на надминување на овие пропусти во системот за набавки и анализа.